Во Ландово ќе има театарска премиера. После долг период, градот на Калинките има свој културен настан. Центарот за култура 25 мај подготвува дури два проекти, од кои првиот ќе се одигра во очи на Великден. Комедијата «Машка смрт» премиерно ќе биде прикажана во сабота. И за убаво, во предворијето сега на најголемиот христијански празник Великден, собравме сите сили заедно со институцијата Домот на културата од Валандово 25 мај, вработените и на покана од директорот Јован Коцевски, кој сите вработени таму покажа еден извореден уметнички сенс, би кажал, во смисол на градење, на почеток на градење театарски представи. Станува збор за еден провокативен текст од Алдо Николај, «Смрт, машка смрт». Тоа е доста експлоатиран текст на Западот, исто така и во другиот дел во градење на представи, но може би најважно е, како што кажавте, дека ова е од редките, ми се чини и прв театарски проект после долги години во Домот на културата 25 мај во Валандово, да се зафатат со градење на театарски представи. Познатата студентска тројка Танкица Стојанова, Ѓорги Трајков и Никола Костадинов ги игра главните улоги во комедијата. Нивната енергија, тврди режисерот, е гаранција за успехот на представата. Ова е представа комедија дел арте, комедија на ситуација, еден урнебесен комедиографски момент од некаде час и 15 минути. Јас се надевам дека одабирот на текстот како жар и екипата која е тука, мора да напоменам, изворедна екипа, студенти на Факултетот за драмски уметности, тоа се Ѓорги Трајков, Танкица Стојанова и Никола Костадинов, придружени со двајца-тројца млади актери во кореографскиот дел. Една силна провокативна сценографија од Ѓорги Трајков, костимографија на Танкица Стојанова, музичко обликување Никола Костадинов и јас како режисер се јавувам и говорам дека еве Валандово очекува така со нетрпение баш на овој ден да се случи премиерата на «Машка смрт». Театарската традиција во Валандово ќе се заживува со уште една представа која ќе биде готова за неколку месеци.